се до крајот јас. Се дур имам живот и ме држи глас. А ти биди вечна моја победо, на тебе верен овој горд навивач. Јас немам пари ни богатство, го имам овој шал, кренат високо за тебе. Црвено-бела, еден клуб и еден идеал, дај ти гол за пак три бода. И кога не сум јас со тебе, светот ми е мал, мала ми е цела земја. Што и да треба, верувај, од срце се би ти дал. Ла, ла, ла. Се собравме денес да го спомниме нашиот брат Благој Чеџерио, кој пред 40 дена го напушти овој земен свет, и се помоливме Господ да му ги отвори портите од рајот и неговата блага душа да ја всели таму и да си го збогати неговото царство со еден верен слуга, кој нам секогаш ќе ни фали, бидејќи ни беше верен другар, со кој сите поминавме прекрасни моменти во нашите животи и кој остави неизбришливи траги во нашите срца. Тие траги ќе бидат дел од патоказите во нашите животи до денот кога, се надевам, повторно ќе се сретнеме. Џерио беше истакнат член на навивачката група Мајмуни уште од нејзиното формирање во 1997 година, кога како деца за прв пат зачекоривме на трибините и ги бодревме нашите прилепски клубови и, се разбира, нашата репрезентација на Македонија секогаш и сегде. Беше и член на хип-хоп групата Македонски синови. Тој секогаш беше пример за помладите генерации, на кои, се надевам, и ќе им остане пример и со последниот дел од неговиот живот, кога го најде вистинскиот пат, патот со нашиот Спасител Господ Исус Христос, по кој храбро чекореше, верувам, до неговото спасение. Денешниов настан е организиран од нашите браќа навивачи кои живеат во диаспората и ние овде, па така во негова чест ние, членовите на навивачката група Мајмуни и Маркови внуци, ќе запалиме 43 бакли, колку што имаше и години, во форма на крст, како што крст храбро носеше до последниот ден од неговиот земен живот. Слава ти, братче наш Џери. Те сакам, те.